И сега, на пример, има еден друг проблем. Од сега ги учите децата дека со врски може све да се заврши, дека со врски не се секирај, ќе ти стават двојка, ќе ти стават петка, дека ако направи глупост ќе му завршите работа, пак со врски. И тоа дете утре ќе стане гласач и ќе треба да го води ова општество и ќе имаме ние општество твој човек. Пак ќе биде све така. Од сега ги учите децата на криминал, мито, корупција, непотизам. А не сите имаат такви родители, сите деца немаат сите родители што имаат врски. И сега кој ќе, тие деца што немаат родители кои што имаат врски, тие деца ќе видат дека овдека не прават ништо, пошто немаат врски, тие палат авионот и се одат. А тие се генерално тие што највеќе се трудат, пошто немаат родители со врски, тие највише се трудат, стануваат најквалитетни, палат авионот и си одат. Кој ни останува нас овдека? Нас ни остануваат овдека децата чии што родители имале врски, имале мито да плаќаат, корупција, тие не знаат ништо, не се труделе за ништо, остануваат овде и тие ја водат државата. И тоа е процесот во оваа држава што се дешава 35 години. Од 91 до 2026, у последниве 35 години, значи гледате сами каква деградација на политичката сцена има. Од луѓе во првата, втората влада, третата влада, кои што биле учени у СФРЈ, некоја контрола имале, биле воспитани, се труделе и така натака. И така со тек на време, тие од тогаш се повлекоа од политика, дојдоа овие што со врски од прво одделение. И еве имаме ситуација каква што имаме. И деградирана само политичката сцена, погледнете ја. Исто е. И во бизнис заедницата е исто. И во академската заедница е исто. Академска у наводници. Секаде е исто. Такво општество станавме. Понављачи, кои што не понављале заради тоа што имале врски, водат држава. Не зборам само за политичари, зборам за сите општественици. За цели генерации зборам. Тие генерации, некој води политика, некој води бизнис, некој води гранапче, некој е доктор, некој е не знам што, ама тоа се со врски. Е, таква држава станавме. И сакате од ова нешто сега да ние да исправиме? Нема исправање од ова. Што значи дека не станува збор за тоа какви биле политичарите, туку каков е народот. Народот си ги бира. Народот ги ствара. По овој индукциски метод, народот ги ствара. Општеството ги ствара. И политичарите, и бизнисмените, и докторите, и полицајците. Овој народ ги ствара. Тие полицајци не дојдоа од Марс. Тоа е тоа. Така се учени. И држава ќе правиме, не правиме држава. Нема држава вака.